Од 28-те ученици од Кочани кои конкурираа за упис во Средното општинско училиште Љупчо Сантов и поради малиот број поени беа одбиени, 15 се запишаа во Гушо Викентиев. Но од тие 15, шест се опишаа повторно со цел по истекот на еден месец од учебната година да се префрлат во гимназијата, каде што првично конкурираа. Но државните инспектори велат дека таквото префрлување на ученици од едно во друго училиште е можно само по истекот на една учебна година од запишувањето, или во случајот да ја поминат годината во училиштето каде што се запишани, а од наредната да размислуваат за префрлување во друго училиште. Но и тогаш е дискутабилно дали можат да се префрлат сите или само оние кои ги исполнуваат условите. Во спротивност се побива досегашниот закон за почитување на поените за упис, односно одлуката на Министерството за образование и наука за примање ученици со помал број поени, рече за Канал 8 државниот просветен инспектор Диме Атанасовски. Инаку, неколку дена од истекот на учебната година, тие 28 ученици кои првично заради малиот број поени беа одбиени од гимназијата, не беа вклучени во воспитно-образовниот процес, за подоцна да се запишат во Гошо Викентиев или во друго училиште. Тогаш беше создаден револт и кај учениците и кај родителите на децата, кои до почетокот на учебната година се надеваа дека нивните деца ќе тргнат на училиште во гимназијата. Директорот Лазар Димитриев тогаш појасни дека училиштето постапува согласно добиеното укажување од Министерството за образование и наука, во кое стои дека согласно утврдените слободни места за упис на ученици во кочанските средни училишта, Министерството не дава согласност за намалување на поените за упис на ученици. Тоа значи дека согласно конкурсот сите ученици кои имаа под 50 поени не беа примени во училиштето. Училиштата да бараат согласност од Министерството за образование за намалување на поените за упис е новина која се воведе од оваа година. До лани интерно самото училиште на наставнички совет одлучуваше со колку поени ученикот ќе биде примен и така беше полесно, оти сите ученици кои конкурираа беа примени. Од годинава критериумите се построги.